известен човек. Јас сум Кратовалијев, адвокат. Би рекол, би сакал да можам да кажам, но обвинет за жал, адвокати и со моите други колеги, веројатно со микрофонот нешто не е безнавали се да се слушаме, за жал, адвокат на жртви на системот. Во изминатиот период ние не бранефме обвинет, ние бранефме жртви. Зошто го зборувам ова? Значи, поминавме еден период во кој што адвокатите заедно со научната јавност има една страна и се бореа против судиите и јавното обвинителство од другата страна. Имавме процеси во кои што јавното обвинителство и јавните обвинители воопшто не го ни застапува обвинение. Процеси во кои што судиите ги забрануваа одредени прашања, во кои што не дозволува согласно процедурите да се утврди идентитетот на заштитените сведоци, каде што се отстрануваше јавноста, меѓу кои што е и прочитуваниот професор Калајџијев во процесот во кој што и јас бев бранител, беше отстрануван. Иако секаде во светот, кога постојат заштитени сведоци, се превземаат мерки, како и во нашиот суд, а тоа значи, се модифицира гласот и се замаглува ликот да не може да се види. Но јавноста не се исклучува заради тоа што кога веќе сте ги превземале сите мерки за заштита и неможност да се утврди идентитетот, нема потреба јавноста да се исклучи. Наредбата за кривичната постапка забранува научните работници да бидат исклучувани дури и кога постои систем на повисока заштита на материјалите кои што се применуваат како докази. Но во изминатиот период ништо од ова не беше прочитувано. Јас нема да навлегувам во оваа дебата и да зборувам дека ние, адвокатите, фактички во изминатиот период се претворивме во портпароли на нашите клиенти. И тоа навистина беше така заради тоа што само на тој начин можевме мракот кој што се одвиваше во судниците, во инквизицијата, да го изнесеме пред очите на јавноста за барем малку да се запознаат со тоа што се случува внатре. Сега сме пред портите, да речеме, на можноста да излеземе од тој инквизицијски мрак во кој што целото правосудство беше заложник на еден системски режим. Но јас нема да навлегувам во поедини одредби, членови и начин на кој што би можело евентуално, значи, да се променат процесните правила и действија. Ја, за тоа веќе има и мои колеги кои учествуваат во тоа, и еминентна научна јавност која што се занимава со таа проблематика, и не би сакал и вас да ве замарам. Но во овој момент сите зборуваме и работиме само на едно, а тоа е дека треба да постои одговорност за оние кои што постапувале во тие процеси. Зборуваме, значи, лица кои што или како суди, или на друг начин биле инволвирани во овие пресуди. Но не заборавајте, тоа е само одстранување на последиците. Тоа не е доволно. Се додека не постојат одредби со кои што ќе постои одговорност, која што ќе врши превенција на можноста од донесување на таквите пресуди, ние немаме соодветно законодавство со кое што ќе ги заштитиме идните жртви. Значи, ќе донесеме јалов закон. Зошто го велам тоа? Кога еден судија стои и треба да осуди едно лице, тој не го суди само тоа лице. Тој го суди целото семејство кое што стои зад лицето. Значи, сериозноста на последиците како социјален феномен треба во голема мера да се позанимава и социолозите, и тие со своите научни ставови и мислења да проследат и изнесат што се случува со семејствата на овие жртви или на неправилните пресуди може би во иднина. Од оваа причина, јас само ќе ви посочам дека најголемата санкција во овој момент на оној кој што ја дели правдата е да го изгуби работното место. А знаете што се случува потоа? Доаѓа во адвокатите и во адвокатската комора. И сега јас се прашувам, како може едно лице кое што се покажало во делењето на правдата дека е недостојно да ја задржи својата функција, да потоа влезе во рангот на оние кои што треба да пружат одбрана и да се борат против истиот систем. Затоа ви велам, на сите вие кои што учествувате во ова, за да се заштитиме во иднина од можноста да се повтори, случајно или намерно,
она која што во изминатиот период го поминавме, морате да инкорпорирате одред со кои што ќе се повика конкретна одговорност на оние кои што ја делат правдата. Тоа подразбира во прв ред да се сменат неколку одредби во системските закони за адвокатура и во системските закони за избирањето на судиите. Ние имаме, и веќе ќе скратам да не одземам право на другите, ние имаме единствена, може би, единствен куриозитет, ќе речам, каде што совет од судии ги бира самите судии. Ние имаме судска власт која што се избира самата себе си. Имаме извршна власт која што е контролирана практично од парламентарната власт. Имаме парламентарна власт која што секој 4 години ја контролира народот, или пократко кога имаме вонредни избори, но немаме судска власт која што некој ја контролира. Таа се контролира самата себе си. Може би ви е нејасно, судскиот совет е составен од судии кои што, мнозинство кои што ги бира самите судии. Значи, третата власт се бира самата себе си. Јас нека сакам повеќе да должам, ви благодарам на вниманието и да поздравам.